vecchi, povrati. Evo da ime започна подготовките на новиот тргаш Охрид. Александар Мартиновски, технички директор на клубот. Така, да видиме, денеска започна подготовките. Кои се поечувањата и што планирате во подготовителен период за екипата на Охрид? Така, денеска среда, за среќно, започна подготовки за втора лига. Неколку засилувања на позициите што мислевме дека треба да се засилиме. Пак приоритет како и во претходната сезона ни беа играчите од Охрид. Четворица фудбалери: Лјупче Трпески, Мартин Лековски, Александар Целевски и Даниел Костески од Победа. Во главно подготовките во Охрид ке се. Да. Во Охрид планираме и да имат исто и десетина дена припреми, каде што ќе се створи таа хемија во екипата, ќе бидат по цел ден заедно со два или три тренинзи. Направивме уба екипа, како во стручниот штаб и во управата, така и во играчите. Во план се уште некои засилувања во текот на деновиве? Планираме уште еден играч до двајца. На која позиција обично сме потенки? Да. Прво да видиме како ќе се однесуваат овие играчи, ако треба ќе донесеме уште некој. Ваше мислење како директор, имаме добра екипа за втора лига? Не мора да. Да не биде преоптимистички, ветивме дека не го кажавме последниот збор. Мислам дека имаме одлична екипа и ево нека е првенствено обстанок во втора лига. Со оглед на реорганизација и на лигите од година. Мислам дека лесно ќе дојде до ситуација да се бориме и за таа прва лига. Ви посакувам многу среќа и успех и да се надеваме на победи во втората фудбалска лига. Фала ви, да сте здрави и живи.